Čas poskoro. Čas poskoro треба да се случат предвремени парламентарни избори. Првиот возможен термин треба да се случат тие предвремени парламентарни избори. Ако ме прашувате за конкретни дати, сега не би зборувал за конкретни дати, но мислам дека оваа пролет е одличен период кога би можеле да се случат тие предвремени парламентарни избори, затоа што колку подолго остане оваа влада на ДУИ и СДСМ, толку повеќе ќе губи Македонија и толку помалку ќе не имамо Македонија, а сите, буквално сите сакаат да направат штета на Македонија и на македонскиот народ. Сите, сите буквално. Сите политички партии во Македонија се организирани, најпрвен преку ВМРО ДПМН, да направат штета врз македонскиот народ, а потоа и врз Македонија. Затоа, мора час поскоро да се случат тие предвремени парламентарни избори, за да престане Македонија да губи и да престане екзодусот на македонците од Македонија.